Тука зад мене е театарот Саудер Штранд, кој е едно од местата каде што се создаваат токму тие нови погледи кои би промениле нешто, неврзани со меѓународниот суд за злосторствата против човештвото, а сепак се многу значени за македонските култура и уметност. Имено од 25 јануари, кога беше отворањето на фестивалот, па се до 11 февруари в недела, се одржува еден од најпрестижните танцови фестивали или Holland Dance Festival, на кој биенално се представуваат најдобрите танцови компании од светот. Македонија за прв пат има своја танцова делегација тука како учесник, а тоа е Скопје танцовиот театар кој е представен преку уметничката директорка Рисима Рисимкин. Синоќа присуствувавме на најзначајното гостување на фестивалот, а тоа беше танцовата компанија на реноминарната Марта Греам од Њујорк, Соединетите Американски држави. Незиниот бруталистички пристап многу подсетува на архитектурата, да речеме, пристапот во архитектурата од соцреализмот. Се до незината смрт во 1991 година се одразува преку кореографиите кои го имаат променето погледот кон современиот танц во светот, а од кои можевме да погледнеме дел преку представите вчера, од кои најфешатливата беше на така наречената хроника, оригинално изведена во 1936 година, која била негативен одговор на поканата на фашистичката влада на Германија тогаш за учеството на Олимписките игри во Берлин, исто така во 1936. Пате морам да споделам нешто, дека со оглед на никаквите услови во кои што се наоѓаат културните објекти во Република Македонија, овој театар кој што го гледате зад мене е од привремен карактер, односно привремена градба, додека им се реновира главната зграда во центарот на Хаг. Невозможно е човек да помисли дека тоа е така, дека овој објект е изграден само за ограничен период и потоа ќе се сруши доколку предходно тоа некој не ви го предочи, зашто е целосно функционален и изграден според светските стандарди и потреби за една манифестацијска сала за концерти, за представи, за театар, за уметност, за танци и слично. На крајот, сепак, од вклучувањето, најважното, вечерва и утре вечер со почеток во 20 часот и 30 минути во Скопје танцовиот театар, како единствен од кај нас и од целиот регион, ќе се представи во Хашкиот култен простор, кој што е наречен, може би за нас смешно, но сепак се нарекува Корзо, со представата Кожа, која пак е составена од три кратки кореографии, или Котел на Рисима Рисимкин, потоа Погрешно на Адриана Данчевска и Истиот извор на Матеја Киселичка. Утре околу пладне Рисима Рисимкин ќе одржи и работилница, овде ја најавуваат како македонската Пина Бауш, работилницата ќе биде за учесниците на овој фестивал. Повеќе информации сеат во утрешното вечерно вклучување од Хаг, наместо од Шевенинген, каде што е престудено моментално.